кај граѓаните за почитување на мерките и реалноста на пандемијата. На линија ги имаме, а дека пандемијата, сакав да кажам, не познава боја, раса, не познава ниту пак професија, не познава ниту возраст, говори и следниот наш прилог, односно следните наши гости. Јас би нарекла Емилија и Дарко или Ема Плейс. Здраво за вас! Здраво, здраво! И вие, како и сите одговорни, совесни граѓани, објавивте дека ги носите симптомите со единствена цел да ги заштитите луѓето и оние кои што имале контакт со вас, со цел да не се шири, да не се пренесува болеста. Драго ми е што тоа го направивте. Ви посакувам многу здравје. Се надевам дека ве најдовне во подобро здравје отколку на почетокот. Да, секако. Ајде да започнеме, и 20-та ќе ни говорите. Би сакала да ни раскажите кој беше првиот момент кога со COVID-19. Како знаевте дека сте заболени? Кој беше првите симптоми? Како откривте? Затоа што прво треба да добиеш симптом, па после да одиш на тестирање и така натаму. И како беше првото чувство во рамките на кога дознавте дека ги носите вирусот во вас? Првиот симптом кај мене беше повисока температура 38.9. Кај мене ти беше 37.5, исто беше со температура. Се симнуваше ли температурата? Можеше да се симни? Оти обично и настинки и грип минатите години, па симнувавне температура со одредени лекарства кои што си ги имаме како домашна аптека. Или да, температурата не се симнуваше? Искрено, првиот момент јас и не ни помислив на COVID, помислив на обична еве настинка. Температурата ми се симна за неколку минути, со тоа што следно имав температура после 30 часа, така да бев сигурна дека не е COVID. Како беше кај тебе, Даре? Кај мене, јас имам 2-3 дена температура, ама има 10 минути, 2 сати нема, па има пол сат, па пак нема. Така, варираше цело време. Ама 2 дена тоа беше. Како беше така реакцијата на луѓето кога дознае дека вие сте заболени со COVID-19? Ги носите симптомите? Реакцијата беше, мислевме дека и требаше до сега да сте позитивни. Така да, јас и претходно имав некоја бактериска инфекција во август, што и тогаш посумњав да не е COVID. Да речам, ми се тестирав, ама испаднав негативна. И така, на своја сметка си правев исто за фрканци и да би била позитивна. Дека има паника, малку се јавува паника, колку и да си позитивен. Тоа е, ја искрено ви кажувам. Ама кратко трај, бар кај мен. Кратко трај паниката. Ние си направивме да немаме паника. Си направивме сами да немаме паника. Позитивни си правевме, не знам, за фрканци на наша сметка. И така. Вие моментно сте во домашна изолација, односно во домашно лекување. Не сте биле и не дај Боже да бидите на болничко лекување. Како треба да се однесува човек кога е на домашно лекување и кога ги носи симптомите? Односно, и кои симптоми ги имате сега? Чувствувате ли вкус, мирис, ве боли ли телото? Кои се вака симптомите? Ајде, објаснете ми, за да ги доближиме работите до оние луѓе кои што сметаат дека пандемијата е некоја измислица или се уште веруваат во такви нешта? Не. Пандемијата не е измислица, ама мислам дека не треба да се ствара огромна паника. Значи, симптомите кај на себе со температура, која што се симнуваше, и искрено јас не знам ни дали еден парацетамол дедов во цела терапија, заради тоа што немав следните денови повисока температура. Мирис и вкус изгубивме и двајцата. Болки во телото, јас немав искрено многу, фала му. Јас на Бога за тоа, Даре имаше во грбо, да. Други симптоми, мала кашлица имам јас уште и еве ми е мене 13-ти ден, да речам, уште исто си траат симптомите
со малаксаност, со мачнина, мачнина како за повраќање. Даре, како ти се чувствуваш во овој момент, каква е, какви се твоите здравствени, да речам, проблеми кои што настанаја од COVID-19? Само сум малаксен и мирис и вкус што немам, ама па чува да се враќа полек. Така да, окей е сега. Ние имаме јавување овде кога звона телефоните на 076-802-595, ке ги вклучиме оние кои што сакаат и да ве поздрават и нешто да прашаат што од искуство за да му пренесите, како и да ги повикуваме и граѓаните да ни се вклучат во рамките на емисијата за да ја доближиме сериозноста на болеста и да знаеме дека... Искрено, многу си помагавме меѓу себе со размена на информации, пошто што да се пие од страна на витамини, на што да се обрни внимание, што да се испита. Лекариве, ние кои што ги побаравме, ни се достапни, немаме тука никаква забелешка. Така да... Е, кажа така, што да се пие, што витамини да се земат и така натаму. Да. Што треба да што треба да се прави? Еве, имаме, некого имаме на линија, упорно ни звони и се надевам дека слушател е... Ајде, Никола, помогни ми те, молам. Ало, добро утро, добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Јавувам во врска со прашањето. Со наградното прашање? Да. Ајде да го чуеме, че не останите малко Емилија и Дарко на линија, да чуеме од Емилија и паралелно имаме и награди. Може наградното прашање, ајде. Вашиот одговор е? Мојот одговор е помало. Добро. Знакот за помало. Добро, знакот за помало. Да. Кој ни се јавува? Мара Јовановска. Забележуваме ние тука, ви благодариме за вашето јавување и ќе видиме дали точно сте го одговориле на градното прашање. Добро. Поздрав се, кој е добро. Ете, тука во студиото делиме и награди, значи наши спонзори се Комфи Ангел или пријатели, Нутри Ви клубот, нутриционисти имаме, да ве информирам и Емилија и Дарко, доколку ви имате потреба нешто да дознаете како да се храните и како да го подобрите имунитетот, така ќе ни биде гостинка во 11 часот и 30 минути и се разбира тука е приватната здравствена ординација по обшта медицина Лек М&М, кој што исто така може да ги контактираат нашите сограѓани граѓани доколку имаат одредени проблеми поврзани со нивното здравје, а и вие кога ќе оздравите, значи очекуваме од вас награда за нашите слушатели некоја убава фризура. Не мора плавуши да ги правите, ама може некоја фризура да направите. Секако награда. Така. Секако. А ние продолжуваме. Да, вие секогаш сте биле позитивни, позитивни не од COVID-19, да, него позитивни како луѓе. Да, и ме интересира, рековте дека цело време се обидувате да ја одржите таа позитивна енергија без разлика што болеста напаѓа. Постои ли кашлање, проблеми, па мора да се лежи во кревет или пак позитивниот набој кој што ви ги даваат и вашите пријатели и сите оние кои што се јавија за да ви ја дадат поддршката, помага во сето тоа? Колку е важно пријателството во сето ова? Пријателството за мене искрено е најважно. Најважно. Значи, тие контактите, то што сум прашана секој ден од многу луѓе, што ми треба, како се чувствувам, дали ми треба нешто, то многу ми значи. Мислам дека ми е лек за се до сега. Дека се така сум обстанала со контакт за било каков проблем. Така преживувам со луѓето. И Даре, сакам да ми одговори и ти. Реков не, прекинав не со онај момент кога реков не што конзумирате. Рековте дека треба вакви лекови. Значи, витамини, што е првото, што правите сега? Значи, витамини, чаеви, супи, така како што ни кажува, течности многу. Витамини, еден куп. Еден куп витамини, да. И кашлица, јас искрено имам мала кашлица, што не ми прави многу голем проблем. Онака чувство дека имам нешто на грлот. Ете, само тоа е. Јас немам воопшто кашлица. Даре, нема кашлица. Ништо. А мачно, еве, 13 ден е мачно уште. Така, како за повраќање. Такво е чувството, постојано? Такво е чувството, да, такво е чувството. Мирис и вкус немаме уште.
Чувства имам и осет. Каква е болката во телото? Вела дека, барем нашите соговорници вела дека имаат болка во телото, болат мускули, коски и така натаму. Какви се вашите симптоми поврзани со тоа? Дали беше потребно да се примаат, например, дополнителни системи и слично, за да може да се залечи побрзо? Или до сега вие тоа го немавте? Искуствата поврзани во тој дел? Јас искрено немав воопшто болки во телото, а Дарко имаше во... Има во грбо, ама тоа не е ништо страшно. Кај нас не беше ништо страшно, да. Јас само првиот ден за време на температура, така како омалаксано телото, а другиве денови не се чувствувам омалаксана, него само имам мачнина. И не знам, некој ако ме праша дали имам сила, не знам да кажам, пошто сме дома и лежиме. Не знам да кажам дали би имала сила да слезам долу да работам. Не. Пример, ја мислам дека, еве, Даре вика, немам. Значи физичката, добро, во секој случај не постои физичка активност и човекот едноставно веќе нема сила за нешто, и здрав човек ако нема физички активности, верувам дека после ќе биде тешко да кондициону да се надополни нештото сега од спорска линија, да речам така. Но како и да е, прашањето ми е дали... Со дишењето сакав да кажам дека, пала му на Бога, немаме никакви проблеми. Дали ова значи дека не ги почитувавте мерките кои што беа препорачани? Не носевте маска, имавте многу контакти? Како дојде да се разболите? Еве, такво е прашањево. Е, сега на то прашање стварно не знам како да одговорам. За ги почитувавме мерките со носење на маска, со контактите на луѓе. Просто кај нас во нашиот салон е невозможно да немаме контакти. Значи, ги почитувавме мерките со растојание, со две клиентки, пошто имаме надвор услови да некој дел од клиентите си поседат на сонцето надвор и да се на растојание. Тешко е то. Да. Така да имавме контакти реално. Маска носевме, редовно носевме маска. Без маска шанса нема. Без маска, да, не работевме воопшто. Меѓу нас, кој че си седевме онака, тогаш не носевме маска, јас и Даре. Така да не знам како дошло, значи... и како има различни искуства. Еве, ги слушам некој воопшто немал никакви контакти, па се случило да е позитивен. Добро, природата на вашата работа налага да имате контакти, да, со луѓето. Да, зато викам дека просто е невозможно ние да сме без контакти. Таков ни е и салоно, такви ни се и клиентите, се поминуваат, се поздравуваме, сака некој да не поздрави, али било тоа сето со маска. Сме го почитувале. Јас да надополнам само дека се станува збор за фризерски салон, бидејќи не гледаат и од диаспората и не гледаат луѓе кои што не се од Прилеп и може би немаат сознание кој е салонот Ема Плейс, но како и да е, оние кои што не знаат, знаат дека фризерскиот занает изискува и има потреба од, се разбира, контакт, поблизо контакт со клиентот, заради тоа што мора да се пострижи и да се уреди косата, нели? Да. Но, колку клиентите или луѓето кои што доаѓаа во салонот ги почитуваа мерките, затоа што често знаеме да бидеме и неодговорни, во смисла да ги носам симптомите, па да речам, ајде да се разубавам, тоа би било 5-10 минути или половина час ќе бојдам во Ема Плейс или кој да бил салон фризерски. Знае ли некој луѓе или имавте ли некакви сознанија дека некој ја носи болеста, да речи, знаете, јас треба да се тестирам, ама го чекам тестот, па да дојдам да се разубавам додека го чекам тестот. Имаше ли такви случаеви? Не. Такво искуство немавме, или да знаеме некој дека носи симптоми, а дошол кај нас. Не, искрено не се случи. А за почитување од страна на клиентите на меркиве, имаше некои од клиентките што се без маска, ама на самото доаѓање ќе ги опоменевме и немаше никаков проблем. Со маска ги фарбавме, со маска ги мијавме. Малце стрижењето потешко. Стрижењето беше потешко, ама се снајдувавме. Е, сега, следи, веќе вие сте при крај, следи следниот момент, да ве прашам,
ќе имате ли поголема заштита, ќе правите ли некаква поголема заштита, ќе ми извинат македонистите, велат србите опрезност во на за она што ќе го работите, ќе имате ли поголема поголем начин да се заштитите, ве плаши ли сега COVID-19? Искрено да, јас си реално со овај, да речам, втор бран СНВ, гледав што можам повеќе да се заштитам. Искрено да, би била поопрезна јас. Лично. Сега позаштитени и бев? Да, и бевме позаштитени во вториот бран. Така да речам, повеќе се заштитувавме ние. А сега, кога ќе се преболи болеста, се надевам дека следниот тест нема да биде позитивен, дека ќе почнете да ќе продолжите со вашата работа, бидејќи ни требате, да. Нам, дамите особено, треба косиве да. Пораснаја, треба човек да ги среди, се шегувам. Но сакам така. Да оздравите брзо и да не се вратите повторно на вашата работа, бидејќи ни треба вашата позитивна енергија. Јас секогаш да. Велам дека од фризерските салони е на јубаво, бидејќи и луѓето секогаш излегуваат среќни. Бидејќи убаво така изгледат, нели? Но вие ни требате многу. Да, како и да е, сега кога би се вратиле на работа, дали би презеле некои построги мерки во однос на вашата заштита? Не би сакале, предпоставувам, да го помините ова повторно 14 дена и така натаму? Не, никако, случајно. А построга заштита, таја е заштитата. Не знам што да кажам, заштитата со маска и растојанието. Таја е заштитата. Би биле поопрезни од причина што сега и треба да работиме во затворен простор, пошто нема да има веќе сонце, да сме надвор, така да би се заштитувале повеќе. Значи, ќе нема можност муштериите, односно клиентите да почекуваат надвор како што беше и досега. Да, сега да, ќе мора да. Или да се направи некаква поголема растојание помеѓу клиент до клиент или помеѓу пак клиентите, так. Да. Да, така би работеле. Да. Ви посакувам брзо оздравување. Ви благодарам што ни ги пренесовте вашите емоции и што ни внесовте и позитивна енергија без разлика што сте позитивни од COVID-19. Да. Ни создадовте една убава атмосфера тука во студиото. Ве поздравувам искрено и искрено ви посакувам брзо оздравување, рекако што и реков, да ни се вратите повторно во вашиот салон и да ги разубавувате прилепчани. Фала, фала, се најубов поздрав до Радио Пела.